Уметниците не се виновни и на нив не смее да се фрли дамка за тоа што отворањето на новата сала за македонската филхармонија политичарите го претворија во отворање на партиски штаб, вели Виктор Илиевски, музичар и председател на Синдикатот на култура. Тој жали што радоста на уметниците беше ставена во втор план. Плет ја се слушам и гледам и читам голем број на изјави кои што ги напаѓаат уметниците. Јас кажав што требаше ние да направиме, да застанеме, да се бориме или да... Тоа беше на некој начин некаков протокол кој што беше со голем пропуст во однос на самиот настан. Ке кажам дека и во Хамбург, јануари месец се отвараше салата, Меркел, која актуален канцелар во државата, сала која што се отвори со 180 милиони евра влог, значи само го поздрави главниот менаджер на оркестарот. Илиевски додава дека и со цената на билетот, превисока за македонски стандард, од 2500 до 3000 денари, голем број љубители на филхармониската музика беа одвратени од присуството на свеченото отворање. Во врска со овој настан се огласи и Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, чиј председател на Комисијата за култура Роберт Аладјозовски вели дека пуштањето на зградата на македонската филхармонија пред целосно да биде завршена представува злоупотреба на културата. Голем хазарт е употребата и пуштањето на зградата на филхармонијата без технички прием и без потврда дека внатре е безбедно да се работи и да се ужива во културни настани. Тоа е, впрочем, уште една злоупотреба на културата за тесни партиски цели. Председателот на Синдикатот Илиевски додава дека според нивните информации новата зграда ќе биде целосно завршена во септември, а сега се уште се работи на малата сала и бекстејџот. Екрем Бунјаку, директор на Државниот технички инспекторат, за ТВ21 потврди дека Министерството за транспорт нема побарано експертско мислење од Државниот инспекторат за тоа дали објектот може да биде пуштен во употреба. Министерството за култура пак не одговори на нашето прашање зошто новата зграда за македонската филхармонија е пуштена за публика без потребната дозвола.